Општината започна со состаноци со претставници на местните заедници. При крај сме на годината, се изготвува буџетот, сигурно имате планови во сите делови на општината да реализирате во иднина проекти, а за тоа се и таквите средби, претпоставувам. Еве конкретно за последната средба и што овие средби ќе значат за идната година и проектите кои ги планирате. Добро, тоа беше одржана средба со претседателите на советите на местните заедници од населените места во општината, особено од селските заедници, на кој беше истакната потребата од низа, беа наметнати комуналните проблеми и потребата од нивно решавање, значи обезбедување финансиски средства од буџетот на општината за следната година. Беше на состанокот беа истакнати особено забелешките од одредени населени места, каде што воопшто нема никакво инвестирање во годината, меѓутоа исто време од моја страна беше истакнато дека дел од нивните комунални проблеми не беа во можност да бидат реализирани, заради тоа што општината се наоѓа во финансиска нестабилност и сега благодарение на мерката на Владата на Република Македонија за задолжување на општините, доколку се санираат тие, таа финансиска нестабилност ќе биде во можност да ги планираме и истовремено лоцираме и инвестираме средствата за дел од комуналните проблеми како утврдени како приоритети во наредната буџетска година. За таа цел сигурно имавте спомнато во изјавата на вашата општинска страна дека ќе организирате и форуми. Да, значи форумот како обврска произлегува од статутот на општината, значи веќе во конкретно месецот се при крај изработувањето на годишните програми, развојните програми веќе се донесени на Совет на општина, кои ќе бидат дел од буџетот за 2019 година, до крајот на месецот ќе има седница на Совет на која ќе се утврдат и годишните програми, така да на тој начин ќе бидат утврдени сите документи кои се неопходни за квалитетна изработка на буџетот на општината за 2019 година.